8-годишниот Коста сака да плива. Тоа беше едно од неговите големи желби која се оствари во годината која е зад нас. Научи да не се плаши од водата, но и вистински да се радува на незиниот благодет. Задоволна е неговата мајка. Голема е радоста на незиното дете. Многу сме задоволни од оваа прилика. Ова е ваква прилика прва што ни се појави за пливањето. Он обожава пливање и поготово вака во овој период на пандемија. Многу добро ни дојде, бидејќи не оди на школа, не оди на училиште. Онлайн настава следи, треба се почесто да се случуваат вакви работи, поготово значи, во време на пандемија, кога не може да оди на училиште. Тој многу сака дружби, многу сака деца, сакаше да оди во школа пред пандемијата, си посетуваше редовна настава. Ова многу ни значи на нас и еве сега прилика да заблагодарам на Општина Аеродром, што одвои средства од својот буџет и што ни овозможи ваков проект. Многу би ни значило доколку ова трае повеќе од тие 3 месеци. Меѓутоа, треба да бидеме малку скромни и да дозволиме и другите деца од повисоките оделенија, повозрасните деца, да го имаат овој благодет и да учествуваат во вакви активности. Во време на пандемија, водата и пливањето позитивно влијат на секој поединец. Проектот што ги опфати децата со попреченост од прво до трето оделенија од Општина Аеродром, финансиски е подржан од Општината, која даде зелено светло за дечињата. Ова еден вид час по физичко и здравствено образование за овие дечиња. Родителите ги убедивме, прифатија и како почнаа часовите да течат, како почнаа деновите да поминуваат со овие дечиња, бројката најпрвен, како што беше предвидена околу потенцијални 40 дечиња што се пријавија, постојано се зголемува и негде сме стигнати до бројка од 30 дечиња. Јас верувам дека како пилот проект ќе успееме да дојдеме и до тие 40 дечиња, затоа што задоволството од реализацијата на проектот го забележуваме кај родителите на овие дечиња и постојано позитивните критики од родителите, симпатиите на родителите кон реализација на овој проект доволно говорат за нас и ние сме како општина слободно можам да кажам задоволни од првичниот печаток и првичната реализација на овој проект, зашто веќе трае месец дена. Ако родителите бидат истрени и ги почитуваат термините со тренерите по пливање и на секој закажан термин они присуствуваат, а не терминот да биде закажан и да пропадне, родителите стварно ја потврдија таа реакција и постојано си доаѓаат на закажаните термини. Ја можам да кажам дека после завршувањето на првиот дел од овој пилот проект ќе продолжиме со реализација на вториот дел, односно до крајот на школската учебна година до 2021 година јуни. Размислувате ли можеби за некои вакви слични проекти кои што ги израдуваат најмладите од општината, затоа што сепак нели знаеме спортот е здравје и во време на пандемија треба да се спортува. Ние како општина во делот на физичката активност на учениците и на дечињата и на граѓаните размислуваме и работиме според однапред утврдена програма која поминува и се усвојува на Советот на Обштината. Изминатиот период, започнувајќи од 15 март, каде што нели бевме во локдаун 3 месеци, па потоа се воведоа мерки, па предпазливост, излегува протоколи за спортување, протоколи за движење, протоколи за разни физички активности. Мораме да ги почитуваме тие протоколи и не можеме да дозволиме нели да излеземе надвор од тие протоколи затоа што се работи за здравјето и безбедноста на граѓаните, на учениците и така натаму. Оваа активност како дел од проектот за дечињата да можат да спортуваат, дечињата со посебни потреби, направиме во рамките на училиштата, односно од прво до трето деление, зашто протоколот така дозволува. Ние како општина размислуваме за воиднина да реализираме и други физички активности за дечињата и за граѓаните, меѓутоа пак ќе кажам, се зависи од развојот на пандемијата, односно од намалување на бројките на заразени од ковид. Практичната настава со тренинзи во која беа вклучени студентите од факултетот за физичко образование ги скрши сите бариери. Целта ми е токму тоа да го развиваме нивниот психосоматски статус.
да ја одржуваме, да ја подобруваме нивната психофизичка состојба, во третиот дел да влијаеме на нивната социализација, која им е многу важна, од кој аспект ова го говорам. Оти тие деца во најголем процент во нашата држава, грижата е на самите родители. И сега знаете како, општината им дава можност да тие бидат тука, некој друг да води грижа во водена средина за нивното здравје, за нивната радост, за нивната среќа, а на некој начин и самите родители да бидат малку растретени од таа, значи социализација. И на крајот во проектот, последната цел е евентуално некој од децата, покажувајќи добри, подобри резултати, може да остане во спортскиот процес. Така да, јас ви уверувам дека спортот и физичката активност ни е необходна, не само на луѓето со попреченост, туку на секој од нас, особено во време на пандемијата. Значи, контролата која направи самата општина Аеродром, да ја види фазата на реализација на проектот, констатираа дека проектот се движи во одлична насока. Иако е 3 месеци пилот проект, тие веќе донесоа одлука за уште 3 месеци на барање на самите родители. Учениците бесплатните часови за пливање ќе ги посетуваат и во наредниот период, како дел од втората фаза од проектот. Еднакви можности за сите и инклузивност во општеството.